Ne, ja ti rekao, kaj nas nema je strana, kaj nas samo politika, ejve, nema da vlizimo u Evropska unija. A vidi ki Srbite, na Tarabu, Amari, Puktel, Silikonu, Pogatos. Dobro, napraviti nešto. Jasna naprava. A misliš da to ne možeš? Znaš koliko ja, sam te rekao? Ja možem, da mi reče, ama ne znam so koga. Sam. Što je ovo? Ubovo ti reče. Mi reče. Ne znam ti reče. Straševi, novosti, skandali, muzika, pijenje, zabava. Ti rekao, mi reče. Ja sam rođen 2000. godine i 2000. godine koga postoješe na istina makedonska estrada, koga postoje on je golemi zvezdi koji ima pet trema, gvalno koja će ga vidim evo grad. Jedan od njih je denešen moj gosti, na to je jedna od najgolimite zvezdi u Makedoniji, ako možem da kažem, Lambe Alabakovski, sobstveni krot ili kralotna, hitovite more od solzi, zemlja moja, i taka nataka, jedin jedinstven Alambe Alabakovski, vod ti rekao mi reče, dobro dojde. Dobro te najedov, hvala ti na pohanata i na najavata. Kako si skupaj, miren. A malo da ti je. Iskustvo pa, da se go pravi svoje to. Pa može vi da. Kako si? Apsolutno. Super, evo. Stimame vrski... vo sreda, večer imaš da. Koncert za Nikola humanitaren koncert, da. Mislim, ken, imam del so nekoliko pesnike na sada. Mi... Bravo. Da. Peš playback ili vo živo? Pa ovoj pat na Matrici mislim, aha. Bez bendot sme, nemaše vreme, se na brzina se sklopi za ovaj koncert. Vjetro je da se soberadneli sredstva, apsolutno, da se pomogne. Apsolutno da, da se soberad sredstva, to je najbitno da, im, da mu se pomogne na Nikola, da ozdravi. Apsolutno da, verujemo, to je već je napravljeno da je napal. Da. Ako može, da, da, sve kako može da mu pomogne na Nikola, da ozdravi što može pobrzo. Ovaj, danas kad dojde od Bitola. Da. A planiraš da živeš u Skopje, da se preseliš? Pa možno je, ne znam, sega za sega vaka su na relacija skoro se koja nedela. Stvarno? Da, malo je naporno, no mene mi je relaksiranje koga odam, koga vozam. Mislim, od tuka navamo i obratno. Da li sega... bili četvrta godina vozeše kolo ili beše mnogo mlad? Ne, toga još imao 17 godini, a zakonot ne beše donesen za 16, kako sega še da vozat. Toga još patuvav su автобус, со воз. So, znači težo je bil pato, za da stigneš da bideš zvezda? Pa da, ne je enostavno da se, da se raboti so... Odnosno da stigneš v šov to potraga pod zvezdita, da, da pobediš i da go napraviš svoj prv hit Spasina. Da, to je beše 2004. Od 6000 iz Makedonija be odbrani 100, pa od 100 be odbrani 12. Imav me pesni, pa me odbra menete publikata so. Со спаси ме. Значи имаше тоа беш гласање се тоа. Да, да, имаше и гласање. Знаеш кога публиката те гласа, дефинитивно си на прав пат за тоа што те сака публиката. Па ете годините го покажа тоа дека... Кај направи ми е мобет за годините. Чекай, аз хвес пијаме мобет за годините. Овој роден си 1987 во Любино. Во Битола, ама во Любино сум пораснат. Да, да. Да. Овој, и најшто ми е кеф, што никогаш, например, не се срамиш да кажеш цело Любино. Pa ne, zašto nema... Kako on je neki zvezdi, tvoji kolegi koji... Ne, ne, silo! Ja sam iz Beograda. Ne, da, taka. Ne, apsolutno, ja sam se gordan na moje to mesto, selo Ljubojno. Jedno preubavo mesto na 900 nadmorska visina, so voda, so vozduh čist, so jabolka, so ubav narod, crkvi, se, apsolutno. Tamo bev do osmo odeljeni i često odam, pred dva dena bev tamo. Ti si Škorpija? 15. novembri si roden. Pa da, da. Da li u životu si Škorpija? Pa ne znam. Kako čovjek, kao karakter? Ne znam, ete, nekoj se razbirat, ja ne se razbiram toliko. Ne bih tu karakterno te prašavam. Pa... Da li si Škorpija, da li ti kaže lele Lambe Škorpija, si uf, ako... se plašam od tebe. Da. Ovaj... Imaš li karakteristike ili ga nemaš? Ne znam, ne se razbiram od horoskopi, iskreno. Da, ne ti interesira. Ne. Ti si poviše po religijat. Pa da. Po... Pred dve leta se vrati vo Skopje, беше во Америка 7 години. Во Македонија, да, се вратив 7 години скоро. Бев таму и собрав едно ново искуство, другата страна на животот. Ја видов и така. Која беше причината да си одиш? Па да си одам имавме некои обврски, а да останам не планиравме толку. Па потоа, ете, така животниот животот не е да не се да, да останим уште некое време и ете и да има уште дете. Ние чуваме муабете дека си прошетал 37 земји, дали е тоа точно?
Точно е, да. Из Америка. Е, ти беше напърно? Па не. Не. Убаво е, аз обожавам да, да патувам и да, и да возам и се, и да работам. Па и работев со возење нещо и така ги прошетав делодни. Ланда вака сега ти постанам. Во Детройт живеев, да. Обе, како беше живот во Детройт? Животот, па како и во секоја западна развиена земја, капиталистички систем, работа, семејство, викенд, гросерија, шо викаат, пазарење и така. Мислам убаво и Детройт е интересен град. Ова е 2004 година, стануваш звезда, како што ја најавив и најавата, нели? Стануваш голема звезда буквално во време во кое се почитуваат звездите, имаше продукции, имаше концерти, буквално имаше цело време настапи. Не слушаше македонската музика, ке се сложи со мене за разлика от това време, кое буквално ние на апетит да ја чуеме попрвин српската музика или некоја друга. Овај, така да, која беше причината да, речи, да, да се одлучиш да се преселиш во Америка? Па како што кажав, немаше некоја конкретна причина, има некоја врски. Мора да има. Па сопругата имаше некоја врски. Јас имав се помалку и настапи тука и тој период беше Скопски фестивал каде што поведив. Не знам да ти кажам што сакаш да ме прашаш конкретно. Сакаш по-директно? По-директно прашаме. Тогаш, например, се беше она другата политичка гарнитура. И сега ти се пресели во тоа време. Дали, например, не, 2015 дали не ти ги задоволиат твоите потреби за живот? Дали, например, намали со концерти, со настапи, со пести? Дали престана да се слуша македонската музика? Дали престана да се прават македонски песни? Да се почитува македонската естрада на вистинско место како што треба да се почитува? Што беше причината да речеш, јас веќе нема да пијам овие 7 години и чао, пријател, заселам во Америка? Не беше баш буквално така, но... Имаше еден пат на естрадата македонска, немаше толку медиумска, нема толку медиумска застапеност. Јас сум млад, мал, да е создавам ти реков ми рече, па затоа, ама добро. А еден се затвори? А еден се затвори, имаше ексклузив една емисија како бекстидж денеска што функционира. Не ги знам бекстидж, кои се, не се ни битни? Повеќе имаше застапеност по телевизија, по радија на сите конкретни и видеа. Се почитуваше македонската музика, па, и македонските артисти? Па, може да се каже дека да, повеќе се почитуваше, да. Овај, како што реков, ти се пресели во таа политичка гарнитура. Овај, дали сега си политички ориентиран? Не. Не, не сум, си? Не сум, воопшто. Не сум ни бил. Мислам, имам нормално некоја и поддржувам некоја идеологија, но не сум политички не активен, ни сум дел од некој. Немаш она членска картичка? Немам, не, не. Овај, сакам тогаш да те прашам, ако не ми даде некој конкретен, добро, сепак ми даде некој индиректен одговор за твоето селење во Америка, емигрирање, ако можам така да се изразам, но... Емигрирање, емигрантски. Да, овај, која беше причината да се вратиш назад во Македонија 2021? Па, чекаше короната да заврши. Да, буквално да, чекавме и пред тоа сакавме да се вратиме, но имаше и корона и таков период во животот на сите луѓе и мислам имаше и тешки случаи и разни работи се случуваа тогаш. Сакав да се вратам единствено дома и да бидам со својот народ, со своите близки и со својата фамилија од каде што сум и тоа што сум. Лампе, овај... А сите си одат. Мислам, така е, кога си отидо овни, да, ти се враќаш. Да. Верувам дека ќе ти се осветли патот и таа среќа, и таа смелост што се направил, таа храброст, дека ќе ти се возврати во добро. Ове, сакам сега те прашам нешто. Знам ли сега како ќе биде Цеца или Карлеуш, имаш шио за нив? Да, да ги знам, нормално. Добро е така. Како ќе биде на нив, отеднаш да снимат настапи, да немат телевизиски и медиумски појавувања, експонирања, да, и да се преселат од Србија да отидат во Америка или и да работат било што. Тоа сакам да те прашам, како тебе ти беше да се преселиш од Македонија кога ти беше екстремно популарен, тие 2000-те години, и сега отиш во Америка и работиш Anonymous. Што? Добро? Да, работев, многу работи сменив. Например, колко? Па, не знам, ете, од обезбедување на аеродром, од возење, од... Дали те боле шегото? Не, искрено, не имам
мислам дека немам мест проблем со своето его и кога се работи за семејство и фамилија, егото стои на страна. Дали имаше гнев кон Македонија тогаш? Не. Кон политиката? Еве да се интересам конкретно. Кон политиката? Да, кон некои работи што се случува, имав гнев нормално и ме болеше тоа што се сменија некои работи. Да. Значи што се смени другата политичка? Ма нема врска политичка да се на музиката е музика, шоу бизнисот е шоу бизнис. Е. Добро. Ова кај Стара Паламба, зашо зборевте за Америка? Жена ти што работеше? Па жена ми е медицински кодер, тоа како се вика по наше, некои системи за кодирање таму во медицината. Англискиот добро го зборима? Да, да не, да не испрашувам сега. Може ако сакаш и на англиски да свртиме. Не, не, се шегувам. Ти завршил овде факултет? Да. Така ли беше? Да, во Куманово. Сакаш музичка академија, но сепак ти кажеш нешто друго. Да, одлучив, да, нешто друго. Зошто го имаш таму? Па види, мислам дека е средното една база, основа за академијата да те усоврши, да те усмери сосема кон тоа. Тогаш немаше толку модерни жанрови во академијата, да, сега гледам дека има. Има сега повече, да. Да. Требаше сол, класично соло пеење да се запишам и одлучив на друг факултет да одам. Например, сега имате едно за пеење, нешто со Франција беше поврзано. Кога спак е Франција, кој е твојот став за францускиот предлог? Многу во прашање. Многу во прашање. И очекам во одговор. Кој е твојот став за францускиот предлог? Па што знам, мислам дека не е политичка емисија, так? Не, воопшто не е политичка, забавна е, само ме интересира. Да, за француско вино има убав предлог, не знам. Значи, дека е предлог, добро. Предложуваш после да пиеме убаво француско вино? Предложувам и нормално, но... Најголемо пијанство тогаш кај те прашам, кој е ти бил? О, тоа беше одамна на 14 години, може би прво тоа ми беше 15. Да? Да, она, после полуматура како и појма немаме тоа што е пијанство. Значи, тоа беше. Кога си пијан, правеш глупости? Не, мирен сум и ми се преспива, да. Значи, лани тогаш шо не си бил дефект. Прилеп ми паја карактерот. А, така, значи добро. Ако си пијан, значи ти мирен и ти се приспива. Значи лани кога беше многу актуелен со оваа тема, ва знаеш зашто ќе ја зачнам, овој не беше пијан дефинитивно, кој го подметна нели пожарот. Морам да ја зачнам темава. Апсолутно не бев пијан, не. Свесно го направи тоа? Најсвесно. Предниот дел се ствари на бугарскиот клуб, да. Ванчо Михајлов. Да, тоа се случи многу свесно и тоа беа излив на емоции и чувства кои беа во мене собрани години, така еден гнев. Ламбе, знаеш, тие медиумите сте гласот на народот. Добро. Тоа што народот сака да го дозна, не има прилика да го дозна, ние сте должни да им го објасниме. Дали некој те натера да го направиш тоа? Така се шушка. Само моите чувства и наплив на емоции, сето тоа излезе од мене. Че ти си голем патриот? Ни појма не знае, никој, немам ни јас никакво ни досие, ни ништо. Uh-huh. Криминално претходно, немам врска со никаков ниту политика, нити ништо воопшто. Значи, се за тоа беше најприродно. Најприроден потек на нормален човек кој е патриот, кој не е лошо да си патриот. Не е лошо да си патриот, ама во тој момент... Не е националист, но патриот е да, друго. Да, не си националист, значи ги почитуваме сите нации, нели? Па нормално, да. Е, така, апсолутно. Замисли сега, например, тогаш да се родеше некој човек во клубот Ванчо Михајлов и ти случајно да се закушиш од димот или да се запалеш? Па добро се. Дали тогаш кај се задоволија твоите патриотски чувства или? Види, јас не сакам никого да повредам, нити пак да, не дај Боже, да настрада. Исто и јасно, во тие некои моменти човек не размислува толку последично, да речам, како... Беше обземен со емоции? Да. Затоа и на почетокот го направив моментот за твојата селидба, зашто, например, не кре на раца? Да речеш, чеке малце, Македонија мене, например, не ме го возможило патот кон успехот, да ги живам сите оние права кои што ми ги дал мојот талент или Господ. И сега, кој сум јас, например, да се борам за правдината за Македонија? Односто, го запалам на бугарскиот клуб, Ванчо Михајлов.
Па, мислам дека нема... Ние, дека сите сме му должни на својата татковина. Mm-hmm. Не дека таа ни должи, може би, периодот кој го живееме ние како генерација на транзиција и на како се вика тоа, е на вистина лош за младите, особено за луѓе кои не можат да се вработат, да се докажат, да се покажат, да се истакнат и да успеат во животот. Но и мене, на вистина, народот ги слуша моите песни уште од 17 години кога излегов и ми има дадено многу поддршка и не можам тоа да го заборавам, знаеш. Да. Тоа ми да. Е еден. Ама дали на пример во тој ден, тоа беше 4 јуни или 3, да. Ако не се лажам. Ти седеше дома, си гледаш телевизија и може си правилно што со женот и са некем да се мешам интима, да се нашалим. Овај и сега како ти се гледа вести, како ти дојде таа емоција за да го направиш тоа? Тој налив на бес. Па ти кажав едноставно, тоа е имаш некој момент. Па шо знам, може би имав и страв, тоа е измешани чувства. А тоа што не ли рече дека никош во животот си имал проблеми со полиција, си имал да си е така не, да? Не, не, веројатно дека си имал страв. Еве ја например направив еден прекршок со коло, имав страфу. Па нормално да имаш страф, ама дека нормално да имаш проблеми. Некој некоја свест, знаеш, и при некои такви, не знам, да речам, моменти кои доаѓаат во животот. Како реагира твоите најблиски, па, твоите деца? Моите деца беа тргнати настрана и не знаја за сето тоа што се случува. 2008. А, мале се, добро. Да. Михаил и Димитар? Димитри, да. Димитри. Моите беа шокирани едноставно и не им се веруваше. И денес, мислам, нормално застанаа на мојата страна и на страната на правата страна, знаете, на поддршка. Секогаш за најблискиот, абсолютно. Да. Овај, ти се заканува луѓе, например, обични симпатизери на една политичка партија, на друга, например, леле што направи, стран да ти е ова, она, имаше некој па закон? Има секакви коментари, аз тој период беше много бурен. Храбар. Беше многу храбар. Период, има многу закани по својот живот и по... така и по семејството и ден денес, не дека тоа се заборавило, но сега тоа е шо е, знаеш, секој си се носи со тоа што си прави. Да не се каеш? Не, воопшто. Не? Дали би го направил тоа пак? Како мислиш пак? Дали пак би запалил? Бугарски клуб? Па... мислам дека ако сум направил еднаш, не значи, направиш еднаш. Не значи дека треба секогаш да правам. Е, така, тоа сакам но да го треба чуја. Треба се бориме за тоа што е. Знаеш како вика, кога имаш сила, немаш правдина. Така да ние како обични луѓе кои да буквално се бориме за правдина, не можеме против политичарите. Сепак се па, тие. Добро, мора да мора да се бориме. На пример, ти одеше по протести. Мора да се бориме и да функционираме. Ова е една тема која знам дека ќе сакаш да одговориш, затоа што мислам дека ова ти е прв пат да збориш вака јавно и отворено. Беше во притвор 6 месеци. Мислам доби условна казна, да. Условна казна 6 месеци, а беше во притвор неколку дена. Да. Како беше? Кажи ми го тоа чувство кога отиде во притвор. Сепак ти беше прв пат, како да, беше? Да, прв пат. Па мислам дека е тоа нај. Како се понаша полицајците спрема тебе? Има некој респект дека си популарен човек, човек што остал голем трак во македонската музика или како обичен граѓанин се понаша со тебе? Па морам да признам дека беа сите коректни и професионални, никој немаше некои притисоци или нешто. Тоа беше еден стварно краток период, но колко за мене долг. Колку дена па, колку бев? Едно 5 дена, така нешто. 5 дена? Да. Ги имаше сите услови, како 5 години да беа. 5 години, да. Да, ужасен период, но искуство ново. Но, знаете како, секаде Господ дава некоја утеха и така да и тоа е едно не знам искуство. Тие 6 месеци помина или јас математик имам кец? На не, ти јас имам година дена, условно, тоа поминува негде во сега ова лето. Ова лето, да. Да. Ова лето. Овај, што сакав да те прашам, зошто го призна делот?
Да беше друг на твое место, бе ти кажувам, да беше друг на твое место, немаше никогаш, ке негираше. Не, ја! Не, не, не. Ти го призна делот. Па, јас стоам за своите, по, за своите постапки и дела и така да не се кријам од ништо. Тоа е тоа. Се организиране ли оние протести за Ламбе, правда за Ламбе, слобода за Ламбе во Битола? Дали, например, тогаш виде дека имаш стварно на вистина публика која те сака, те почитува? Да, и благодарам од душата, од срцето на сите кои ме поддржува и ми дада поддршка. Има едни фраери што ти направи некоја диагноза дека си пироман, ти детектува ли на тоа? Па добро, може и се да измислат. Ајде да видиме дали ќе го измислат. Одиме се на краток джингл, па се враќаме наскоро со една многу интересна игличка. Страшеви, новости, скандали, музика, пијење, забава. Ти реко, ми рече. Се враќаме назад. Ламбе, значи како што реков, ти дадо диагноза дека ти си пироман. А ти не си. Точно, да. Не си. Добро. Тогаш и, како што рече, не си, ама да видиме. Многу ме интересира. Чие име, дали од Македонска, ама од Македонија? Чие име од Македонија најмногу ти иритира? Дали наша естрада кој ти има некој направено зло? Или па некој наш политичар? Име напиши на тој политичар и презиме или на некој наш човек од естрада и баш ме интересира на чие име ќе го напишеш и ќе го запалиш. Имаме тука и за погасање на пожар, имаме се, уопшто да немаш гајле. Нема на никој да напишам, нити да запалам. Има некој што ти иритирал, сигурно. Па има, нормално, луѓе сме, но виде ти кажам. Значи, ние, јас како човек, никој не мразам. Добра. Значи, се трудам да се оттргнам од луѓе кои, ете, едноставно не можеш да функционира со сите. Mm-hmm. И тоа е сосема природно. А ова задача, мислам, дека... Но кој најмногу ти иритира? Може да ти е комшија? Може да е некој другар? Кој најмногу ти иритира? Запиши му го името и сакам да го запалиш. Нека изгори тоа име. Не би го сторил, тоа нема потреба. Сакаш да го сторам? Па после ме нека рече дека јас сум пироман. Ти ако сакаш, словоно. Јас ќе го напишам името на овој човек. Само многу лошо пишувам. Која буква пишува? Не. П. Ме разбираш? Не знам што пишуваш. Сега ќе ти прочитам. Јак ќе го запалам името како пироман на сите оние луѓе кои не ја почитуваат македонската естрада, која дефинитивно не ли ни е потребна, ти како патриот, еве ќе го запалам тоа име, на сите оние луѓе кои ја негираат и не ја почитуваат македонската естрада, затоа што прав патриот е оние кои се бори за македонската естрада, например како јас, кој буквално се труди и работи за да ја создаде македонската естрада. Сите оние кои го негираат нашиот успех како нели уметници, еве сите се оние луѓе ги палам во овој момент. Така ли е? Така е. Да слушаме еден аплауз. Ајде малку разбориме за музиката. Ајде. Дали знаеш која е мојата омилена твоја песта? Не. Море Цулси. Да? Да, со Катерина Ивановска спотот. Со видеото од со Катерина. Спотот, да. Да, спотот. Да. Кога се случи таа песта? Таа песна е 2006-та. 2006-та? Оу, јас сум имал дури 4 години. Е, така. Да, в година ми е да, 20 години од кога почнав. Да, 19 години си на естрада. Да. 20 години планираш да правиш некој јубилеј или? Па да, планирам и сакам да се случи еден голем концерт, бидејќи и јас заслужувам и публиката заслужува. Една голема сала да наполни. Ти се врати нели во Македонија со концертот на посвете на Тоши Наки? Да, тоа беше првиот момент кога се појавив повторно на сцена и запеав со камерниот оркестар на Битола и концертот за секојаш во срцето Тоши Јаки. Многу убав концерт, многу позитивни критики и така емотивен. Ова пенкало ми од Метрополис, најдоброто радио. Да, поздрав до Метрополис. Поздрав до Метрополис. Овај го слушаш Метрополис претпоставувам. Да, да, како не? Овај радиото кое поддржува емисијата ти реков ми рече, главни продуценти и овај спонзори.
Ти реков ми рече. Ти реков ми рече, најдобра забавна естрадна емисија со некои, може да кажеме, некои делови поврзани со политика, ама што биле актуелни. Ама не се па конкретни. Па до, мора да се каже. Дело живото, да. Ламбе, 2008-2009 година имаше прилике да не представуваш на Евровизија. Но тоа да. Не се случи. Секогаш три пат имаше прилика, у ствари. Секогаш отвоеше второ место. Точно добро знаеш, да. Ти у мене ли се сумнјаш? Да, не, не. Да, да, тоа беше првата година беше Море од солзи. Најбавата песта. Ти благодарам. После беше Бело есе и на крај беше Земја моја. Земја моја трет обид. И сите тие беа второ пласирани, да, на статија. Јас сум многу млад и стражов, но за жал веќе тоа е пред камено време, така да не можам да најдам стварни информации за тоа. Ти ми кажеш како се гласаше, кој одбираше, кој ќе оди на Евровизија, како беше тоа? Па имаше некој телеволтинг, некој жири. И кој е тоа, кој е тоа жири? Кој се состои? Па не знам, се собираат разни луѓе кои се делат. Дали имаш врски од тоа? На пример, ти на пример немаш врски со нив и да речат: „Ај Малиев, ќе го пратиме другата година“, или седи вами другари, кога ќе стам да иде на Евровизија? Па не знам сега, тоа нивна, мислам, размислување, може би така. Ти беше криво? Не, ја гласно не кажа, але може би така размислувале. Ти беше криво? Не, од денешна перспектива воопшто не ми е криво дека... За мене најголем успех е тоа што песните се слушат и ден денес. Mm-hmm. И се пеат. Абсолютно. Да, абсолютно. Тоа е најголемиот успех. Без разлика, ќе одиш, ќе се вратиш на Евровизија, ако твојата песна не остави белег, не е тоа тоа, знаете. Ива кога спека имаше тогаш и во тоа златно време, имаше и концерти и се. Имаше, да, многу да. Концерти, патувања и низ земји, и преку земји, и така. Ја ви сега има некој период на будење. Дали ти се работуваше добро? Па да, да. Јас соработував со тим професионалци. Дарко Димитров и Иво Јанковски, екипата М2, Елена Александра Пилева, Јанева, Лазар Цветковски, Магдалена. Добро. Калиопи тука беше секогаш да ни помага, помага. Фраеров не беше? Кој е фраер? О, на Метрополис. Принц исто. Брейк тука е, да. Значи, тие се тие столбови, да речам, кои не поддржа и ни дадо. Јас секогаш сум учел и гледам да учам од подобрите и постарите како пример за понатаму. Mm-hmm. За да... Да, да, нешто по-добро, знаеш. Да, овај, добро. Сега, например, ја тираше таа, нели, имаш и турнеи направено, така? Да. Многу турнеи имаш, кај беше, све не беше? Австралија, да, низ Европа, низ земите, Швейцарија. Ти сета пеше, нели, поп, забавна музика? Да, да. Овај, дали имаш добино некојаш бакшиш? Имам како. О, тоа сакам да го чујам. Колку, например? Најмногу си добил? Па, не знам колку. Колку сум собрал за на концерти, ретко се. Не може на улица да ги собере, па затоа. Нарачка на песна може да се случи, да. Што па може тогаш да ти нарачам една песна нешто. Да, ако може само навчаникот или да ти патам после. Нема проблем. А, добра. Ова еме на пример сакам песната од Шабан Шаолич, песната Море од солзи. Да. Можеме да ја слушаме во живо. Хајде. Тона во море од солзи, солзи на љубовта, горе на небо со звезди, те сакам пишува. Браво, ова заслужува аплауз. Браво. По тие некои емисии од музички карактер во кои се промовира народна музика. Дали, например, сега одиш во тој жанр, во народна музика? А, не, не. Видете, јас ја сакам македонската изворна песна и ја слушам и тоа не е во генот, знаеш. Ама порано то... не ја слушаш или не ја сакаш? Не, не, ја слушав и порано и имав идеи за преработки, а имам и неколку преработки на изворни македонски песни. Браво. Кои се испеани на некои фестивали, во Лешок, во... Светски фестивали? Имаше една промоција на Македонија, на площадот Македонија, пред 20.000 луѓе, еден проект. Да, таму ја испеав Јована Јованке, преработка.
многу успешна, успешен проект, песна и навистина една од помилените мои песни. Сега работам и други проекти, исто така поврзани со изворна музика или компонирана која е веќе народена. Работам паралелно и песна и дует со некои помлади артисти од кај нас. Например, кој? Да, па не би сакал да откривам, може би таа соработка, не знам дали ќе се случи ова година, но би сакал да се случи. А нов албум дали спремаш? Да, спремам и нов албум. Да. Ајде нешто повеќе за тоа. Имам неколку веќе издадено синглови кои треба се најдат на тој албум. Работам на неколку нови песни. Имам една музика за, мислам, моја музика за песна која ќе работиме скоро, за која би требало да се случи и видео. Браво. Да, а в година може би е добар период за моје враќање со голем концерт и со новиот албум. Ајде, дај Боже да видиме како ќе биде. Албум, дај Боже. Со таков, со тој жанр. Да, дефинитивно. Да. И оние стари хитове кои ќе ги направиш, ја мислам дека ќе два концерти треба да направиш, затоа што најде не може да ги собере сите твои фанови. Та, добро. Дај Боже да видиме така. Овие девојчиња веќе вриштат по тебе, како што вриште и на времето. Овај, сега си женец, така да ти нема да ми се налутиш, сепак знаеш дека јас сум многу реален. На времето, кога како младич, ти се пуштали многу девојки? Ламбе, ламбе, ламбе! Мислам дека, да, тоа беше едно време на 17-18 години, кога имав, кога не тргачеа по настапи. Убави моменти, убави спомени се тие. Тоа е нормално за некој кој е така е од тие возрасти обожаван, да речам, или почитуван, или не знам, обожаван е погрешен збор, почитуван или и обожаван, зашто да не? Да. Тогаш ќе искористам оваа прилика и ќе те прашам кога спак ќе обожавателки. Овај, на колку години ти беше првото сексуално искуство? Феноменално прашање. Да, многу убаво прашање на место. Јас мислам дека нема потреба да се зборува за тие ептен интимни работи. Си бил многу млад, ти е срам да кажеш или? Па не, во рамките на нормалата е нормално. Значи на 18-19 години? Не би сакал да откривам и да спорам за тоа истина. На 20, добро, се шегувам. Да. Обај, кажи, например, некој интересна случка, што ти си има случаја на твој настап, концерт и во твојата кариера воопшто. Интересна случка. Па има многу случки. Е, на најинтересна, сакам да ви кажеш. Најинтересна. Шо знам, која да ви кажам. Најинтересна случка. Некогаш се случуваше да имаме концерти и во петок, и во сабота, и во четврток. Некогаш. Најинтересно е кога ќе го промашиш местото каде што треба да настапиш. И како ти, знаеш, сите мислиш дека те очекуваат некој, таму појма нема дека ти ќе се појавиш и дека треба да одиш, а усвари тоа е погрешното место, не е тој бар или не знам место кај што треба да настапуваш. Имаше некои такви моменти кога веќе се забораваш од секоја недела од свирење колку, знаеш, на кое место треба на да се појавиш. На кое место, например, ќе влезеш во друг локал. Да. Хит. Страшно. Значи, си имаш обрукано така некако? Си имам, да. Да. Си имам, да. Мислам, тогаш не постоеше толку техника, мислам. Да, бе, Google да. Google Maps, па сега да се најдиме точно кај сме. Така се вика името, па одиш во некој кафич, сосем на трети, ништо на крај. Овај, дали е точно дека почињаш да ти, добро, ти го одговори тоа прашање, но ќе кажам луѓе што го зборат по социјални мрежи и Твитер што читам, дека си преишол во народната музика затоа што има многу повеќе пари за разлика од забавната. Па ќе кажам, значи ти го одговори, да, тоа одговори прашање, моја должност е да го поставам така. Да. Јас ја сакам изворната македонска песна и нормално е да сега имам преработки. Па имам нормално, не многу. Сега период се одржава уште од пред 2007 или не? Па да, мора да се одржава цената. Да. Цената. И цената, и цената. Цената. Да. Окей. Обај,
Што сакам да те прашам за твојот брак со твојата сопруга, кај се запознавте, Магдалена? Па тоа беше одамна веќе. Добро. Да. Порано бевте дечко и девојка? Па бевме еден период, да. Не, година нешто, да. Се запознавме кај се запознавме? Во Битола се запознавме преку една нејзина другарка и така. И бидна работа. Па ето тоа, познавство. Она те прифати како звезда. Потоа прераставо нешто друго, по-сериозно. Направи ми 5 разлики, како да ми ги набориш, помеѓу бугарската естрадна сцена и македонската. Не знам, не ги пратам, да ти кажам искрено. Добро, не ги пратиш. А која цена според тебе по-успешна и по-добра, бугарската или македонската? Па, како по-успешна, не знам. По-успешна? Кој има повеќе концерти, чија музика е многу по-почитувана, кој има повеќе овој продукции, емисии, телевизии, промовирања, концерти? Па, можам да кажам дека тие се тука во предимство. Кој? Бугарите? Да. Има сосема голема продукција и сцена. Што треба Македонија да направи за да стигне бугарската естрадна сцена? Па треба да има производство собствено, како да те ти што снимаш емисии. Да, треба да се снимаат музички емисии, да не се увезуваат толку, значи да се продуцира, да се прави, да се измислува нешто, мислам нови имиња, нови песни. Треба да си ја негуваме нашата сцена, значи и поп музиката, забавната и народната и сите. Нормално, знаете како, тоа е едно културните одбележа на еден народ. А кој е твојот став за турските серии? Тоа сакам да те прашам, многу ме интересира. Па и во тој дел треба да има исто продукција. Каде се нашите глумци? Каде? За жалете, имаме многу добри глумци, актери по театри, по тоа само може да се видат. И за жал да не се толку употребени или пак се употребени па, само нивните гласови. Сите кои знаеме они прост факт дека турците 5 века не владееле и сега ние даваме на нашите најгледани телевизии џами, убиства, муслимански обележија, турски обележија, а 5 години како патриоти сме се бореле против турците. Ме интересира кое е твоето мислење за тоа? Дали на пример ги поддржуваш? Не мора би да направи проблем после ова. Треба да има секакви филмови, нормално тие... Ама, 1, 2, 3, не сега 30 серии. Да, 30, треба пред се да имаме своји филмови и своја продукција. Како што имаат во Србија, ете, ти имат многу добри серии, филмови, последните години, навистина хит серии, кои се... Пести. И на Netflix, да речам, популярни на тие платформи. Да. Да. За 30 милион евро. Добро. А ти каже некој дечко, доводи у Србија, пееш за 30 милион евро, имаш концерти, си голема звезда, ама никогаш да не постиш Македонија и никогаш да не даваш интервјуа во... Кај ги најде 30? По колку сакаш, 3? Не, мислам, бројката е интересна, ти 30. 33. 33? Да. Исусова бројка. Овај, дали би отишел? Не, апсолутно за никакви пари. За николку? За 300 милион? Не. Значи не постои онаа сума што може да те купи за да живееш и да твориш во друга земја, надвор од... Па да се откажам од својата да земја? Да се откажеш од својата. Нема шанси. Добро. А ако може нека дојде Благолјуб Мрджич да ги даде тие 30 милион евра, да се подпиша ламе да видиме дали да ги изброи? Нека дојде со се булдожер. Одиме на краток джингл. Вака? Так, да. Боголјуб, дојде, си избраја парите, ламе му рече, не прифаќам, јас сум македонец, си е патриот, ја сакам оваа земја како и јас, вашето омилен ворител, така да си остануваме во Македонија. Треба уште да направи со... грешка. Чекај, се ламбе му е тешко, пошто се крие не од парите. Не можам, клаустрофобија имам, да не гледам. Така. Не се плаши, не ме гледа, може се да добиеш после ова. Ламбе, што е поентава играва? Поентава играва, јас ке ти дарам тука горе, ти нема да видиш многу нормално, тоа е поентава. Еден производ,
Може би е човек, може би е чаша, може би е играчка, може би е кондом, не е бито што е. А ти треба да го изрекламираш. Ама без да знаеш што е. Хай ке знам што е. Тоа е поентава. Да не знаеш, ја стап и да викаш како ќе го изрекламираш ти овој производ. Може ли? Ајде да ајде видиме. Еве, например, ајде, држи го тука. Се работи за слика, добро, не можеш да видиш. Не гледам. Е, така, само... ајде, јас ке те поставам прашања. Дали ти овој производ го сакаш? Па од каде да знам дали го сакам, не го видел. Абе, сега битно, значи сега замисли дека ти знаеш што е производ. Добро, ете, на пример. Дали ти овој производ го сакаш? Ове... Не можам да зборам за нешто. Абе, ајде, сега интересно е, ајде. А ти можеш да ми кажеш, да ми подметниш тука се и се што. Абе, види го се. Не знам, мислам. Добро, дали овој производ го почитуваш? Ама како да го почитувам кога не сум го видел? Добро, ама дебек си го видел, замисли дека си го видел. Ајдете, добро, ворете. Сега ти размисли? Да. Значи го почитуваш овој производ? Може да го видам. Не, чекай, имаше неколку прашања. Ти го прочитуваш овој производ? Не, а види, не можам да кажам нешто, добре, да почитувам дека... Филувај го одговорот, филувај го малко. Додека не го видам нештото, како можам да го почитувам или не? Значи не можам дали да... Дали овој производ да го користиш ти дома? На нешто што не... Дали овој производ го користиш? Ама замисли дека знаеш што е. Ама не можам да замислам, има и илјадници производи. Епа, 90-тиот и 90-тиот, да, еве, 90-тиот дека биде производ, е тој, е тој, добре. 90-тиот. Дали ти овој производ го почитуваш? Не го почитувам. Дали овој производ го користиш дома? Никогаш. Стварно? Да. Добро, само малце ти помогнам. Да видам. Не, чекуваше три прашања имам. Не го почитуваш овој производ, не го користиш дома. Дали овој производ е, например, наменет за стари лица, за млади лица? За сите лица е наменет. За сите лица е наменет. Ама не знам за дали што овој производ го имаш дома? Можно е. Можно е да го имаш дома? Ама сепак не го почитуваш. Ама не знам што е, како можам да кажам дали го почитувам или не. Добро, значи, да замисли. Не можам да дам одговор на нешто што не користиш. Може да видам што е. Е, па тога, шламбе, ако не го почитуваш и не го користиш овој производ. Ова е фамилијата на Ламбе, неговата жена Магдалена, неговите деца Михаил. Производот, да. Производ, ама јас дали реков, може се буѓе, може се... Да, за тоа ме предупреди. Инаку, мислам дека добро на го направив ова, првата слика беше господин Бојко Борисов. Ама добро направивме. Добро. Сепак ја почитуваш овај твојата фамилија? Апсолутно, да. Да, и да, те почитува тебе. Каже ми, например, за твоите планови во иднина? Па, како што спомнав, работам на неколку проекти. До година би сакал да направам голем концерт, 20 години од кариера. И... Тоа е тоа. Дали ќе бидеме некако продукција, поканете на твојот концерт? Па, апсолутно, да. Да снимеме нешто да направиме. Да, секогаш. Оваа година што може да чекувам ова лето од тебе, имаш некои настапи? Да, имаме некои настапи, веќе договорено, имам една песна која може би ќе биде летен хит. За крај, што треба да смени Македонија? За да биде подобра земја? Треба да му дадат на овој народ малку повеќе пари и друго ништо не треба да смени. Се друго си има. Апсолутно си во право. Да. Апсолутно си во право. Поголеми плати, поголеми пензии, поголеми приходи на младите ќе и биде, на сите. Ќе биде. Сето друго си имаме. Знаеш што после умира, вика, влагаме ли во Европска унија? Па влегле или не? Тоа е тоа, не знам што да одговорам на ова. Добро. Влагаме одамна. Овај, да не те задржувам, јас ти посакувам вечер да имаш многу убав концерт. Ти благодарам. Концерт, уште не шка, нели да кажем, ајде кажи ти нешто слободно за малиот Никола. Па му посакувам побрзо оправување, оздравување и се надевам дека со овој концерт каде што сме дел многу од моите колеги ќе се соберат тие средства кои се потребни. Ова ми беше стварно мило што ти благодарам на поканата. Овај, те знам цели мои 20 години, како што сум родената, што од малата гледам по телевизија, на висок си ми долу и сум среќен што беше мој гостен, иако си, овај, ке си изразам професионално и уличарска, нема да се навредиш, иако си многу мирен,
за тој израз, да. Много си мирен за гостување. Сепак си многу голем човек и почитуван човек, така да абсолютно беше мило што беше гостин во ти реков ми рече. На сам крај, сакам да ви испуниш една желба, а тоа е, дали знаеш која песта ќе барам од тебе? Па мора да врати ми го срце. Врати ми го срце. Врати ми го срце. Врати ми го срцето, не си оди со него, оди пеко без него, не го давам залудно. Врати ми го срцето. Ламбе албакарски му ти реков ми рече, да ти изгледам ще еден аплауз. Фала ти и се надевам да ќе се видиме наредна година. Фала ти на поканата. А може би и нешто скоро и оваа година на некое твое големо случување, нареден пат на твојот голем концерт. Ајде, дай Боже. Да. Така, како се вика на битлски ти реков ми рече? Ти реков ми рече. Па и така се вика и ваму си таму си нешто, како ваму си таму си. Ваму си таму си, сепак на нашето место, во нашата земја, еден единствен Ламбе Алабаковски во ваму си таму си, или ти реков ми рече. Чао, чао, нас. Чао.